Почитувани, добар ден и добро ни дојдовте во емисијата Док Едукација за грижа и информирање. Тоа е втора епизода од серијалот кој што го правиме заедно со искусниот ветеринар Тања Барлаковска, која што е тука во нашето студио. Секако ова е дел од програмата Радио што се гледа. Денеска ќе зборуваме за една тема, а тоа е пред се едукација на каков начин да се заштитиме од кучињата бездомници, што треба да направиме, како да реагираме и може би ете и да се спријателиме со кучињата. Добро ни дојдовте повторно во студиото. Здраво на сите. Оно што сакаме да го запрашаме најпрво е дали можеме да се заштитиме од кучињата бездомници, бидејќи секако прво нешто што се појавува кога имате таква средба е стравот. Да. Клучот е во нас, секогаш при средба со кучето. Затоа што кучето не е предмет, тоа е социјално суштество и стравот, односно овие несакани последици кои што настануваат каснувања, напад од кучињата, е тесно поврзано со социализација на кучето. Значи, ние не знаеме какви услови живеело бездомното куче, каков бил собственикот, на што го воспитал, на што го навикнал, на што, кучето дали е правилно воспитано со други зборови. Едноставно, зависи од нас реакцијата каква ќе биде на кучето кон нас. Клучот е во нас, уште еднаш да кажам. Да, клучот е во нас, тоа значи дека кучињата бездомници или кучињата кои што се со одредено синџирче или поводник, да, треба да ги сватиме дека се дел од таа група каде што да, се наоѓаме, да, бидејќи и тие имаат своји чувства, и тие чувствуваат страх. Да, да. На каков начин во првиот момент треба да се реагира кога, еве, ќе видиме некоја група на кучиња бездомници, да, а може тоа да, да се забележи дека се бездомници, да, што треба да направиме? Да. Дали треба да бегаме, или треба едноставно да застанеме, да зборуваме да, со кучињата, да се однесуваме пријателски да, со нив? И претходно разговаравме, нели, присуството на куче, односно средбата со секој било какво куче, дури да е и домашен миленик кој се води на поводник, секогаш треба да биде, значи, со едно претходно запознавање. Не со трчање, да се гушни кучето, не веднаш да му се приближиме. Наедноставно, ако е кучето со поводник, со собственик, се прашува дали е добронамерно, дали е друштвено, дали е добро, дали може да го погалам. Во тој период, додека вие, во тоа време, додека вие разговарате со собственикот, дали може, како се вика, леле, колку е убаво, кучето се прилагодува на вас и ве оценува, ве гледа, дали вие сте, значи, добронамерен и дали кучето е загрозено. И веднаш, значи, од вашата реакција, сепак, значи, пак, ќе речам, од нас зависи, како ние ќе се поставиме. Ако сте добронамерен, ако сакате животни, а мислам дека и тие кои што, целта на ова емисија, рековме да биде, значи, и тие кои што не сакаат кучиња, и тие кои што се плашат, да применат одредени работи кои не се тешки, но сепак можат да помогнат да не настани каснување. Значи, покажете добронамерност, зборните со мил глас, здраво куцо, па како си, па дури и да клекните, односно да се симните на негово ниво. Ние за кучињата изгледаме малку страшни, не само што сме луѓе, што имаме раце и што сме повисоки од нив, него сепак, значи, сме, може да примениме некоја акција, како, на пример, замавнување така со нога, со рака, клоцање, значи, да кажеме, ајде, чику, така да тогаш кучето реагира со каснување, не сите, но не секој куче може да касни, но ете, се случува во одредени случаеви. Кога? Веднаш му залетувате во, значи, во нивна близина, во нивна територија и кучето се чувствува загрозено. Моментот на каснување, многу пати сум го кажала тоа, е одлука дали кучето да нападне или не. И тој момент може ние да го пресечиме со нашиот добронамерен став. Со пријателски однос. Да, да. Дали тоа значи дека кучето очекува како ние ќе реагираме? Дали тоа значи дека
Кучето е тоа што всушност се брани прикоснувањето. Секако, има знаци кои што објаснуваат како на говор на телото на кучето, така и суптилни знаци кои што ни кажуваат дека е исплашено, несигурно, дека се повлекува. Ако сме го, еве, во случај кога сме го вдомиле или кога сме го спасиле од улица, може да одбегнува храна, може да, значи, да не сака, да се згрчува, еве, тие, да кажам, говор на телото е кога кучето се повлекува, збрчкано лице има, странично поставени уши, поднаведнато може благо, може да бе скрос наведнато, така да, значи, тие се сето знаци кои ни кажуваат, со мало внимание може да ги забележиме и да знаеме дека треба да се повлечиме. Во случајов, значи, ние сме тие кои што би го воделе тој прв, таа прва средба. Да. И доколку забележиме дека станува збор за неколку кучиња или група на кучиња, да, што прво, ако веќе чувствуваме страв, а некои велат дека кучињата го чувствуваат стравот, значи треба да глумиме, да застанеме, да бидеме мирни. Да, се случува. Еве, да го спомниме и примерот кога се случува глутница која што трча по точак. Или куче трча по точак. Или со едно лавнување почнува да лаат сите. Значи, најдобар начин во тој момент е да не одите кон нив. И мене ми се случило, ако сум ветеринар, со велосипед или со мотор или, значи, пешки, да забележам таква ситуација. Застанете, заобиколете, гледате луѓе, значи, лево или десно застанете, приближете се на толпата на луѓе, но не со подценување на нивната ситуација да бидете толку храбри и да влегувате во нивна територија. Значи, малку подзастанете, заобиколете и дозволете да помине 2-3 минути, ситуацијата ќе се смири. Во однос на оно што рековте, кучињата, особено кога се во група, имаат своја територија, како можеме ние да го знаеме тоа, во смисла, како треба да реагираме кога, например, во центарот на градот се појавуваат група на кучиња и ние, еве, не можеме да го заобиколиме тој дел, што треба да направиме, да почекаме, да замина, да... Секогаш, значи, кучињата во нивната, значи, природа е да се прилагодат кон човекот, односно да барат водич, затоа и се кучиња, нели? Да барат водич да ги води. И во таква глутница, безумните кучиња секогаш имаат водич во нивната, значи, група. Онај кој прв ќе ви се приближи, кој е прво куче ќе ви се приближи, тоа е водичот на групата и секогаш нема да навлегувате вие, значи, во толпата, затоа пак ќе кажам, него ако ви се приближи кучето, знаете дека тоа е водич на толпата и тоа може со него да постапите правилно, за да не настани некоја последица. Да, тоа Али значи дека и другите ќе го следат, точно, што ме води. Точно, да. Често пати се случува, бидејќи децата се тие кои што сакаат да се играат со кучињата, особено во парковите, луѓе кои што имаат со поводни кучиња, децата сакаат да се приближат. Да, да. Има ли одредени гестикулации, значи говор на телото од страна, да, на човекот, кои што треба да му се покажат дека се пријателски кон, да, кучињата, со што ние ќе им покажеме дека не сме тука да ги нападнеме, туку сакаме да бидиме пријатели со нив. Да, јас би апелирала, еве, вака, до граѓаните. Знам дека активистите и луѓето кои што сакаат животни оставаат храна на тревните површини. И кучињата ги знаат тие места. Е, сега тоа може да е истото место каде што вие го шетате вашето дете или детето ваше си игра. И сега тоа се случува, еве, кај нас, конкретно на кружните текови, на тревниците се случува пред комерцијална банка во тревниците. Значи, кучињата барат храна. Знаат дека некој тука оставил и едноставно очекуваат пак, што е многу нормално. Се додека немаме такви, ајде да кажам, места каде што може да се остава храна, односно посебни хранилки, посебни места кои што ќе бидат добро смислени и организирани, каде да бидат лоцирани, да не се предизвикува, значи, страф и бес кај кучињата кога нема храна.
Мораме така, мораме значи да внимаваме кога ги шетаме нашите деца. Исто пак ќе повторам да не дозволуваме да се затрчуваат кон нив, него внимателно ако сакаат да ги погалат со разговор со собственикот или со родителот, со лицето со кое што се шетаат, да внимателно да пристапат, значи со нивно внимание, не сами. Едноставно внимателноста на високо ниво, би рекла. Тоа е. Да. Да. Рековте дека клучот е во нас и тоа ние ќе го запаметиме. Да. Но она што сакала, би сакала да прашаме, дали постојат одредени раси на кучиња, еве не мора раси, но сигурно во вашето искуство досега, како ветеринар, сте се соочиле во прифатилиштето за кучиња, одредени кучиња можат ли сите да бидат вдомени соодветно, можат ли сите од агресивни да бидат пријателски настроени, може ли тоа да припитомување на кучињата да се примени кај сите раси без оглед дали е од одредена раса или да. Пак е куче кое што ете на улица било бездомник да. И е згрижено во прифатилиштето. Тестот за социализација кој што е неодамна воведен во сите прифатилишта се прави на сите кучиња. Тоа значи со посебни техники кои што зависи од кучето се применува да се оцени неговата значи агресија, односно неговиот темперамент и неговата способност значи да на толеранција. Е сега преку тој тест зависи од кучето, пак ќе кажа, но секое куче може со применување на одредени програми од таа бихевиористичка програма, да кажам, со која што се занимаваат нашите колеги, може секое куче да се, значи, зборувам сега од мало, значи, кученце кое што го воспитуваме и кое што си го чуваме од раѓање, да кажам, да се воспита и да се прилагоди за да биде куче водич, службено куче, и така натаму. Но, со одредена причина се избираат посебни раси, во зависност од намената. А инаку секое куче може да биде воспитано, социализирано и неагресивно. Нема никаква пречка. Значи дека пак клучот е во нас. Јасно. Да. А оно што би сакала да го прашаме, повторно да се вратиме на однесувањето наше, на улиците низ градот да. Или надвор од градот, дали некогаш, за да се спријателиме со кучето, можеме да му понудиме и храна? И што значи тоа? Да, да. Може да му се понуди храна. Тоа значи дека вашата рака ја поврзувате со нешто убаво за кучето. Исто така, еве, не мора да имате храна, али кога му се приближувате, секогаш вашата рака да биде на овој начин, со оваа страна, надворешната страна, кон него, од причина што му кажувате дека јас не преземам никаква акција, значи јас само еве сум слободно, кон вас добронамерен сум и слободно може да ме душните. Ако кучето ве душни, па дури ве лизни, значи дека е пријателски расположено, дека е добро и го прифаќа вашето пријателство, тогаш можете и да го погалите и да го, значи да го крените можеби. Али сепак тоа е поврзаноста на раката или да му дадете храничка и да кажете дека еве јас најчесто тоа се прави со храна, точно мислејќи дека кучињата се гладни и треба само да се нахранат. Јас би рекла и за сите кучиња, посебно за овие во прифатилиште кај нас, дека кучињата не се гладни за храна. Тие се гладни за љубов и внимание и за човек. Верувајте. Се има многу на многу кучиња кои што дошле, кои што се заловени и сместени во прифатилиштето, значи верувајте ја остават храната. По ден, два, не дека се исплашени, тие се убаво сместени. Јас сакам да бидам со нив добра и да се да знаат дека тука сме пријателски расположени, дека нема да му наштетиме и веднаш тие го чувствуваат тоа, но храната не ја допираат. Зошто? Затоа што се гладни за љубов, за внимание, за собственикот кој што ги оставил, така? Така да, на овај начин на поздравување, јас најчесто и тој го користам, за приближување до кучето, за поздравување, за прв контакт со кучето.
Да, сме виделе, сме биле и сведоци на тоа како се радуваат кучињата кога ќе си го најдат својот собственик, бидејќи навистина е тоа најискреното пријателство. Но она што би ве запрашала е следно. Се случува некогаш да кажат луѓето дека мене кучињата не ме сакаат. Можно ли е тоа, бидејќи исто куче кон одреден човек се однесува на еден начин, кон друг човек се однесува на друг начин. Има ли некое интуитивно распознавање кои луѓе можат да бидат пријатели со кучињата, а кои не? Па добро, кучињата памтат искуства, ако имале лошо искуство со некој, значи секако дека нема да го сакаат. Или треба пак ќе кажам правилно постапување, не е тоа е народски, тоа не е тако, не е закон дека не ги сакаат кучињата, не е точно. Се зависи, значи, од правилно постапување, но јас ова го кажувам во интерес на проблемот кој што го имаме со бездомните кучиња, во интерес на оштетата која што ја плаќаме и ние во комуналец и општина Прилеп. Заради тоа дека секој кој не сака кучиња и кој мисли дека е многу храбар и силен, со мали, значи, тактики, со овие мали работи кои што може да ги направи, може да се избегне каснување. Значи, и да се избегнат другите последици, значи, кои што одат со каснувањето. Значи, бидете добронамерни, не дека не ве сака, не мора да ве сака кучето, ама покажете добронамерност, зборнете убаво, поздравете убаво кучето, значи, приближете се ако некојаш треба, или што кажавме предходно, така да се повториме, избегнете, застанете, приближете се на други луѓе, не паничете, во никој случај не трчајте и не вртете грб, секогаш бидете свртени кон кучињата, никогаш со свртен грб, сигурно ќе трнат по вас. Кои се најчестите причини заради кои што дошло каснување од куче бездомник? Еве за Прилеп да се задржиме, бидејќи имате так одредени примери, да посочиме дека не треба така да се однесуваат луѓето. Во многу мал број на случаеви, јас гарантирам дека каснувањата се во многу мал број на случаеви заради агресивни, бесни кучиња кои што се, ајде да кажеме, провоцирани од предходно од нешто друго. Значи, или се, ете, значи, агресивни кучиња, да речеме. Остатокот од каснувањата се најчесто поврзани со неправилно постапување кон кучето. Еве, значи, клоцање, мафтање со рака, значи, викање, високи тонови, трчање, паника, и во тој момент настанува, значи, каснувањето. Најчесто. Затоа сме тука да едуцираме. Точно, да. Јас мислам дека навистина ако малце бидиме свесни, малце бидиме посмирени во таквите ситуации дека нема да се случуваат такви работи. Јас верувам дека е тоа момент кога не може да се контролира секој испанечен, јас сум била во таква ситуација, навистина, ама еве апелирам до граѓаните да бидат да ги избегнуваат ако треба и таквите тесни улички каде што има континери, каде што ги знаат каде се кучињата, нека ги избегнуваат за да не настанат каснувања и немаме последица и штета сите ние. Тајне, на крајот од овој разговор само ќе напоменеме дека еве втора емисија ние се задржуваме како да се заштитиме од бездомните кучиња, но ние во текот на овој серијал ќе разговараме и за други теми кои што јас не се сомневам дека ќе бидат интересни за оние кои што ќе не проследат. Ајде да напоменеме некои од темите кои што ги зачнавме при договарањето за овој серијал. Така. Па еве на пример спомнавме за пет френдли, значи места кои што можат да станат во нашиот град, а не се, односно ресторани, кафичи, значи продавници кои што не дозволуваат влез на собствениците со своето куче. Зошто да не? Ако некој може, може би не сите, ама одреден број на такви места можат да бидат слободни или пет френдли. Рековме за асистенција на кучињата. Да, тоа ми е интересна тема. Кое што, да, многу интересна, искрено, и јас многу ја сакам.
затоа што многу тесно поврзува, ајде да кажеме, оној слоганот едно здравје, значи, поврзаност на ветеринарната медицина со хуманата медицина. Значи, зошто да не може да се дозволи присуство на такво кученце во дом за стари лица, а да не биде тоа само еднократна посета, да се рекламираме и да кажеме, еве, какво куче, или да се сликаме, да се снимаме, тоа да биде пракса, значи, старите лица да се изненадат на таков начин, да имаат како еден вид, ајде, не мора да тоа да гласи како терапија, ама да биде, значи, практика во некои случаеви да се примени, ете, присуство само на кученце, се разбира со едукатор, со негов или собственик, кој што добро ќе знае како да постапува со него. Во стоматолошки амбуланти, зошто да не, има многу примери, кога ете децата се плашат да седнат на стоматолошки стол, ако вие му ставите едно прекрасно бишонче или прекрасно пудличе во раците на детето, така, и ако си го гали, се разбира треба тука и пет френдли да биде амбулантата. Да. Значи, во училиштата, во градинките, кај децата, може би не можат сите дома да си дозволат домашен мирлник, ама ете, може да биде практика во градинките присуство на куче. Час со присуство на куче. Каде што можат да го галат, да си поиграат со него. Значи, едноставно, има кучиња кои што се кукли и може стварно да влијат многу добро. И тој, тие мали придонеси, јас верувам дека можат да бидат голем придонес за некој деца, за некој стари лица, за некој семејство. Рековме исто така дека ќе стане збор во наредните емисии и за тоа што треба да знаете доколку го носите вашиот милен на патување ни земјата или во странство. Да. Дали може и на каков начин да се носат миленици од странство, кои се тие дозволи кои што треба да се добијат. Значи, се што е поврзано со милениците, особено со кучињата, ќе стане збор во наредните емисии. И јас исто така би предложила да сите оние кои што сега во моментов не следат, слободно одредени теми и тие да ги предложуваат, бидејќи сакаме да видиме интерактивни. Шо ги интересира, значи, информативно и прашања, и критики, и така се, што имаат граѓаните да кажат. Заеднички сакаме да ја градиме јавната свест за кучињата бездомници, но и воопшто миленичињата кај нас во нашата локална заедница. Да. Благодарам, Тање. Благодарам, значи, се гледаме повторно наредниот петок. Да, благодарам, секако.